Во дневникот на регионалната телевизија од два ке гледате. Великден го исполна Охрид со туристи. Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со делење флаери ги едуцираше учесниците во сообраќајот. Денеска е Велики петок, најтажниот ден за православните христијани. Православниот и католички Великден годинава на истен. Косовската полиција ќе ги обезбедува сите цркви на Косово 24 часа дневно за време на великденските празници. Голема полициска акција, пресечен српско-косовски канал за продажба хемиско оружје. Отворен тестаментот на Есма Реджепова Теодосиевска. Имотот го подари на Македонија. Охрид домакин на Младинска академија. Несовесни луѓе ги крадат цвекињата од јавните паркови. Ова се само делот на станите кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Празничниот великденски викенд го исполна Охрид со туристи. Отворен тестаментот на Есма Реджепова Теодосиевска, кралицата на ромската музика, имотот и го остави на Македонија. Верниците од целиот свет во Ерусалим на Велики петок. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Градот под Самуиловата тврдина препон со гости за Великден. Хотелските капацитети се исполнети, а место повеќе се бара и во приватното сместување. Празничниот великденски викенд го исполна Охрид со гости. Балканскиот Ерусалим со многуте храмови е магнет за верниците, кои денешното сончево време го искористија да уживаат во природните убавини на градот. Ние сме од Данска. Многу е убаво овде. Планираме да изнајмиме чамец и да пловиме по езерото. Јас сум од Шведска. Доаѓам за прв пат и многу сум воодушевена. Се е толку убаво. Најбројни на ривиерата се домашните и гостите од соседните земји, а има и од подалечните европски земји. Најголем број се од соседството, резервациите, меѓутоа не се исклучени и доста странски гости од европските дестинации. Туристичките работници се повеќе од задоволни, бидејќи хотелските капацитети се речи си исполнети. Имаме 100% исполнетост на хотелскиот капацитет за престојните празници. Значи, имаме и доста странци и од соседните земји најмногу. Бугарија, Србија, да, така. Албанија исто имаме доста, пошто сега и се склопува и католички Великден и православниот, така да имаме поголема побарувачка. Првиот човек на градот истакна дека Охрид е подготвен да ги пречека гостите. За оние кои што се уште се двоумат каде да ги поминат великденските празници, упатувам срдечна покана до сите граѓани на Република Македонија и до оние кои што не гледаат на секаде во обкружувањето, да повелат да дојдат во Охрид и во вистинска, традиционална и во на традиционален начин со почитување на сите религиозни обичаи да го одбележиме празникот Воскресение Христово Великден. Интересот за великденските празници за надлежните е знак дека и престојната туристичка сезона ќе биде успешна. Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата на град Охрид во рамки на работата и реализацијата на предвидените програмски активности во годишната програма денеска во пресред на великденските празници ја реализираше едукативно-превентивната кампања «Вози одговорно, животот е во твои раце». Советот за безбедност на сообраќајот на патиштата на град Охрид и сообраќајната полиција денеска со делење на флаери со низ за практични совети за безбедно возење и зголемена сообраќајна безбедност ги едуцираше возачите на автомобилите и другите возила. Кампањата, како што истакна претседателот на советот Стефан Димовски, има превентивно едукативен карактер. Во пресред на великденските празници, кога имаме зголемена фреквенција на сообраќај во градот, исто така сакаме да упатиме апел
до пешаците, до велосипедистите, мотоциклистите, до возачите, да внимаваат едни на други, заеднички, совесно и одговорно да учествуваме во сообраќајот и на тој начин да влијаеме врз подигнувањето на севкупната сообраќајна безбедност во Охрид и секако да се намали на тој начин можноста за случување на сообраќајни незгоди. Кампањата според Димовски треба да влијае врз подигнување на јавната свест за зголемена безбедност во сообраќајот и унапредување на сообраќајната безбедност на култура кај сите учесници во сообраќајот. Овој проект кој што ќе го спроведуваме заедно со многу други чинители кои што имаат директно или индиректно влијание во сферата на сообраќајната безбедност, ќе треба да биде насочен кон пешаците, кон возачите на моторни возила, кон мотоциклистите, велосипедистите, но и кон сите други категории учесници со цел да се подигне нивото на свеста и одговорното учество во сообраќајот, со цел да се влијае на поодговорно учество во сообраќајот и да се зголеми степенот на безбедност во сообраќајот, независно за која категорија учесници станува збор. Со ова кампања, Обштинскиот совет ги започна низата активности во пресредна летната туристичка сезона. Денеска е Велики петок, денот кога е раснат Исус Христос и токму поради тоа, ово е најтажниот ден за православните христијани. Велики петок или Вели петок, ден од страдалната седмица. Велики петок или Вели петок, ден од страдалната седмица, христијански празник, денот кога е раснат Исус Христос. Овој ден е посветен на спомнувањето на осудувањето на смрт, крстните страдања и смртта на Спасителот. Одлуката за погубување на Христос на Велика среда ја донело еврејското црковно собрание. Исус Христос бил пронајден и уапсен кај Гетесманската градина, а по тајната вечера ноќта помеѓу Велики четврток и Вели петок. Ноќта Христос бил мачен и камшикуван за на крајот да биде изведен пред Понти Пилат, римскиот наместник на Јудеја. Тој најпрви изјавува дека не наоѓа никаква вина за која би можел да го осуди Христос, но фарисеите, гледајќи дека Исус може да биде ослободен, го наклеветуваа дека се прогласил себе си за цар и со тоа всушност се кренал против Рим и императорот. Вели петок е најтешкиот празник во годината. На Велики петок веќе на утрената богослужба која се чита царските часови се извршува изнесување на плаштаницата, односно полагањето на Господ Исус Христос во гробот. А вечерта веќе се чита статиите, односно погребението, пелото на Господ Исус Христос, а потоа се извршува и литија. Заедно со епитафот со плаштаницата верниот народ излегува и на тој начин како што се случува поворка при погребението на секој човек и Христос, бидејќи вистински Бог, но и вистински човек, исто така се извршува таа, да речам, литија која што е составен дел од пелото и потоа повторно се полага во црквата, каде што останува се до вечерта пред воскресението Христово, каде што верниот народ доаѓа. Навистина, искрено и верно се поклонува и на тој начин во исто време се труди и тој да умре со Христа, за да може веќе она што ни престоја, тоа воскресението Христово, заедно со него и да се воскреснеме. Тежината на Велики петок произлегува од суштината што ја нуди овој празник. Ке е тешка и огромна неговата љубов, тежок и огромен неговиот подвиг, бидејќи апсолутно без никаква вина сето тоа доброволно го прифаќа, а сето тоа е производ и на љубов, така што има кон нас, бидејќи никој друг не можел да не спаси освен самиот Бог. И затоа примил човечко тело и неслучајно во Евангелието вика нема потреба некој да ми кажува што има во човекот, бидејќи самиот останав човек. Православниот канон за Вели петок предвидува строг пост со вода, а многу верници на тој ден не пијат, ниту јадат до зајди сонце. За овој ден црквата пропишува најстрог пост, денот да помине без јадење и пиење, освен за немокните и престарените. Покрај постот на денот на христијанската жалост не се работи дома, ниту во нива. Годинава на ист ден се поклопуваат празнувањата на православниот и католичкиот Великден. За символиката во преклопувањето, но и за разликата помеѓу православните и католичките традиции за најголемиот христијански празник, објаснува монсиньор Антон Циримотиќ од католичката црква Пресвето Срце Исусово во Скопје.
Сите славиме исто, а тоа е Воскресение Христово. Тоа е најголем настан во историја на човештвото. До тогаш, до Христовото Воскресение, луѓето не знаеле што се случува со човекот по неговата смрт и што ќе се случи конечно со неговото битие. Меѓутоа, благодарение на Христовото Воскресение, на искуството што го има апостолите, бидејќи воскреснатиот Христос, 40 дена беше во контакто со своите ученици, со своите апостоли, и тие има можност да видат, да доживеат што значи воскресение. То не е како порано што се мислеше, оживување. Оживување значи душата се повторно соединува со своето тело од кое се оделила во моментот на смртта. Меѓутоа, воскресение значи една преобразба и на телото, и на душата. И јас би искористил ова прилика и се радувам што можам на ист ден да им честитам на сите христијани, а тоа значи на 1.300.000.000 католици, около 700 милиони протестанти и около 500 милиони православни. Тоа значи 2.5 милијарди на цел свет се слават заедно Великден. И да даде Господ што побрзо да се оствари тоа, сите да го славиме на ист ден, бидејќи Исус Христос еднаш воскреснал и треба сите да го славиме на ист ден. Кај католиците, ал би можело да се каже и кај православните исто така, има подготовка за Великден. Тоа е некаде кај католиците 5 недели, 6, а кај православните 7. Таа подготовка е во молитва, во пост и во милостињата. Тоа значи во тоа време на подготовка за Великден треба секој верник да се обиде да моли повеќе отколку што инаку моли, да пости. Тоа знаат сите што значи да се пости и да помага на ближните, тоа е милостиња да даде на тие што имаат потреба од нивна помош. Верници од сите делови во светот ги исполнуваат улиците на Стариот град на Ерусалим, каде учествуваат во процесот на одбележување на Христовото распнување. Француските монаси ја почнаа традиционалната процесија за Велики петок по Виа Долороса или Патот на болката. Маршрутата по Виа Долороса е дефинирана во 14-тиот век од француските монаси. Се смета дека тоа е патот по кој минал Исус Христос со крстот како товар кон местото на распрувањето Голгота. Оваа година православните, католиците и протестантите го празнуваат. Кој што во својот живот одгледа 47 деца и одржа голем број хуманитарни акции, пред нејзината смрт оставила тестамент во кој точно прецизирала што да се прави со незиниот имот по смртта. Незината менаџерка и пријателка и една од подписничките на тестаментот Зорана Костовска за Радио Слободна Македонија вели дека желба на Есма била целиот имот да го подари на Македонија. Години и години говореше дека незината куќа сака да биде дом на културата и на хуманоста и ја предаде во собственост на Македонија. Тоа е како ексклузивна вест, можам да ја соопштам за прв пат сега на вашето радио. Сиот имот Есма го дарува на Македонија. Незиниот коментар беше: моите пари се направени од концерти, луѓето купувале карти, плакјале и пак нека биде тоа на мојот народ. Есма Реджепова Теодосиевска беше музички амбасадор на Македонија во светот. Почина на 73 годишна возраст по кратко и тешко боледување. Охрид Деновиве домакин на првата младинска академија во организација на Сојузот на извинници на Македонија. Целта е представување на поголем диверзитет и присуство на млади од повеќе организации извиннички одреди. Над 60-тина млади на возраст од 16 години и повозрастни се учесници на првата младинска академија која се одржува во извиничкиот центар за обука во Охрид. Академијата ќе има овозможи на младите да се стекнат со вештини кои се исклучително важни за повеќе сегменти од водењето на организација, водење на иницијатива или било каков процес за акција. Самиот настан има за цел да ги развие капацитетите на младите, да во своите младински организации, значи во извиничките одреди, но и другите младински организации кои што се присутни овде, ги подобрат
подобро работењето, вклучат повеќе млади и навистина придонесат повеќе кон развојот на општеството. На тренингот имаме 17 тренери, кои што ќе менторираат и ќе ги пренесат нивните знања на 60 учесници, додека тие се распоредени на 48 различни сесии, со тоа што секој млад човек ја креира патеката низ тренингот за себе, односно за своите потреби кои што ги има за својата организација. Преку здобиените знања и вештини, младите ќе бидат подготвени да бидат лидери во организациите, како и лидери на промена во општеството. Сите овие 60 млади кои што се тука се веќе членови на одредени младински организации кои што работат на подобрување на општеството, а преку овие сесии веруваме дека младите ќе се стекнат со вештините за да можат колку што е можно повеќе да придонесат и да бидат што е можно поактивни граѓани во иднината. Младинската академија е настан од проектот на Сојузот на извинници на Македонија Извинниците за активно општество, кој е финансиран од програмата Цивика мобилитас на Швајцарската агенција за развој и соработка за поддршка на граѓанското општество во Македонија. Јавното претпријатие Охридски комуналец работи на разубавување на јавните површини и нивно оплеменување со зеленило и цвеќа, кое се почесто се краде или уништува. Од претпријатието апелираат да проработи свеста зашто Охрид е туристичко место и со нашето несување создаваме грда слика за градот. Се почесто се крадат цвеќата што екипите на паркови и зеленило од јавното претпријатие Охридски комуналец ги засадуваат во јавните паркови низ Охрид. Од претпријатието апелираат ваквите постапки да запрат и да проработи еколошката свест кај граѓаните. Има чести појави на така крадење на тој саден материјал цветен. Да ви кажам, не правиме пресметки колку повторно или се уништени, изгазени негде во центарот на градот, или украдени, ние едноставно ги надополнуваме, ама ги молиме граѓаните, ако некој евентуално веќе сака да го има тоа цвеќе, немат пари, нека дојд кај нас, ќе му дајме одредена количина од очето, нека го украсет градот. Поубаво така, него да правиме града слика на центарот на Охрид. Јавното предпријатие Охридски комуналец два пати годишно го менува сезонското цвеќе во јавните паркови во ноември и во јуни кога се засадува летната реколта. За време на великденските празници во Македонија ќе биде претежно сончево со умерена облачност, а од недела попладне и во ноќните часови кон понеделник се очекуваат поројни врнежи од дожд и грмежи. На места, особено во северозападните делови од државава, се очекува да наврнат околу 20 литри на метар квадратен воден талог. Од недела навечер ќе почне да дува повремено засилен северен ветер. Облачноста ќе настапи од сабота попладне, кога на повеќе места ќе има краткотраен пороен дожд и услови за појава на ретки грмежи. Од среда повторно ќе има нов влажен и постуден бран од северозапад, од кој се очекуваат повремени врнежи од дожд, а на планините од снег. Од дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.